Стадион. Емисија за вашата вистина. Професорот Владо Поповски го има на линија. Професоре, некако се случува циклично, пред преспанскиот договор, направивме едно телефонско интервју. Еве сега, пред дефинитивното вето, дај Боже да не се случи, ама се поизвестно нека така ќе биде, до крај на годината од Бугарија за Европска Унија, повторно ја вклучуваме. Повелете со ваш коментар на се тоа што го следите, што го гледате, да, што го читате деновиве. Еве, сосема накусо да резимирам дека барањата испорачани од страна на бугарската на Бугарија дополнително во меморандумот што го имат испратено за да се прошири преговарачката рамка, прво се историски неодржливи, бидејќи не се вистинити, второ по нивната суштина се ризични за мирот и стабилноста на регионот, практично се повикуваат на бугарски ставови кои што се типични за крајот на 19-тиот и почетокот на 19-тиот век, кога Бугарија имаше претензија да стане голема држава, најмокна на Балканот, преку освојување на Македонија. Тој нејзин интерес од тоа време предизвика три катастрофи за самиот бугарски народ и големи проблеми и штети на целиот Балкан. Втората балканска војна ја започна Бугарија практично. Бугарија влезе на страната на Германија уште во Првата светска војна и ја доживеа втората катастрофа. Меѓу војните се приближи до нацистичка Германија поради фактот што Хитлер имаше симпатии кон бугарските ревандикации на Балканот, особено во однос на Македонија, и на тој начин практично таа ја доживеа и третата катастрофа. Во однос на македонците, бугарските историски извори имаат доста податоци кои што они не ги користат, ги имаат заборавено и од прилика се однесуваат како тие да не постојат. Например, борбата за македонски јазик, а тоа значи за разграничување на македонците од бугарите во модерна смисла на значењето како борба за еден од националните стожери на македонците почнува околу половината на 19-тиот век. Например, бугарскиот преродбеник и политичар Петко Рачев Славејков во 1871 година во неговиот вестник Македонија пишува за македонскиот въпрос и вели дека од пред десетина години слушаме дека македонците не се бугари, дека биле посебни македонци, дека нивниот јазик бил почист словенски, а бугарскиот бил со татаризми и слично. Петко Рачев Славејков укажува дека е тоа едно сериозно движење, иако помислувале на почетокот дека тоа се само некои тесни кругови, па констатира дека тоа движење има зафатено широк корен во Македонија и предизвикано масовен широк процес. И во таа смисла се познати, например, борбите за забрана, отпорот на македонците за забрана на бугарскиот јазик воопшто во училиштата во Македонија. Например, тоа го посведочува Салганджије во неговите спомени. Понатаму, коментарите за
народниот македонски јазик во весниците, одговорот на македонските учители, како, например, Хаджи Константинот, Джинот, во таа смисла, исто така постојат. И во таа насока, например, борбата на солунските обштинари за македонски јазик, кои што донеле учител од Охрид, кој што кажува дека ние или тој самиот не е ни бугарин, ни грк, ни србин, туку е чисто македонец и така натаму. Е, сега уште само ова да кажам, дека бугарската држава од после Втората светска војна има подрок односи, се уште се сеќава на тие документи, а во исто време прифаќа во меѓусебните односи со Република Македонија и тогашна Југославија да го респектира македонскиот карактер, македонскиот белег, на национален белег на македонците, па во нивните училишта, ево нешто што е помалку користено и познато, во 1957 година издават свидетелства на деца од Пиринска Македонија, во кој пишува вака: народност македонец, македонска, државјанство българско. Например, свидетелствата што се издадени во Никудим, во средното училиште, на сите ученици кои што се од Петричкиот крај. Што значи, во некои периоди не било проблем. Сето тоа е заборавено после 1963 година, после така наречениот мартовски пленум, каде што Живков ја свртува комплетно бугарската политика и почнуваат хајки против сите кои што го респектираат македонското име, македонскиот јазик како посебен национален. Во таа посебен национален јазик, во таа смисла само да кажам, на бугарските универзитети, кај што се изучуваат јазиците, особено историја на словените и словенските јазици, има професори кои што во своите научни трудови открива дека македонскиот јазик, словенскиот македонски јазик има покрај сличности со бугарскиот јазик, има и посебни форми и варианти. И во таа смисла страдаат професорите, например, Младенов, Холиолчев, професорката Дина Станишева, сите универзитетски професори бидуваат исклучени заради тоа што практично ја признаваат таа историска вистина. И, например, со професорката Дина Станишева од Весниците, како што гледав, пред години, пред нејзината смрт, беше одликувана и она ги сообщуваше своите спомени и кажа дека таа политика која што ја водеше Живков, а на универзитетот ја спроведуваше професорот Кочев, тој беше оној она политичко инструментализирано средство кое што на универзитетот правеше чистки, не само што им ги упропасти животите, туку конечно се бореше за една невистина. И професорката Станишева вели: ево, сега тој јазик е признат светски, а признат е не само во Обединетите нации, во други институции меѓународни, туку и од меѓународната, од светската славистичка наука. Професоре, има ли решение, кратко да ми кажете? Бугарија, ова што сега го испорача Бугарија како причина за блокада, означува веќе, прво, излегување надвор од критериумите за отварање на преговори, преговарачка рамка типична за Европската Унија, која што се заснива
на модерни принципи кои ја почитуваат она друга страна на го почитуваат правото на самоопределување, ја почитуваат правната држава или правниот карактер на државата и истражуваат колку е тој применет, колку е печатот слободен, колку има независно судство, колку има професионална администрација и колку на таа основа се градат во меѓудржавните односи, внатре во државата, вистински, така да се кажи, релации на пријателство, на респект, а историските неслагања се остават на историчарите. Има и меѓу основачите на Европската унија, Германија и Франција, некои историски проблеми кои што никогаш не се решени, но тие се ставени настрана. Бидејќи Европската унија е ново случување во европската историја и тоа ново случување се заснива на модерните принципи, значи на правна држава, на отвореност, на независно, на професионалност, независност на судството, борба против корупцијата, против криминалот и слично, и дека тие елементи, според тие елементи Македонија треба да биде цената до која степен ги исполнува поглавијата и критериумите на европското право, и тука можат да се стават сите забелешки, да се поддржува државата, да се помага во насока на израснување на една типична европска правна држава, демократична. Наспроти тоа, бугарските практично барања го враќаат, сака да ја вратат ситуацијата назад кон крајот на 19. и почетниот токот на 20. век, и они се прво не само вон временски, туку се опасни по однос на стабилноста на регионот. Македонците не можат да ги прифатат тие барања и особено тие тврдења на бугарите, бидејќи до голема мерка се свесни генерациите дека македонскиот национален профил има друг културно-историски, сепак, така да се кажи, друга културно-историска матрица, без оглед на блискоста и сличноста. И само во таа смисла да укажам дека ние сме имале заедничка историја со бугарите некаде 120 години кога Македонија била во власта на бугарските ханови или на бугарските цареви, вклучувајќи го и последниот Иван Асен II тамо од 13. век. Меѓутоа, Македонија имаше таква заедничка историја и со Србија. Некаде околу 60 до 70 години, конечно, царот Душан е крунисан во Скопје, а Маричката битка е изгубена од Волкашин Марњавчевич и Угляша Марњавчевич, крал Марко или крали Марко, кој што загинал 1395 година како вазал на турците во Влашко, е исто така Марњавчевич. Тоа значи дека македонците се поврзани со сите свои соседи во историска смисла. Со грците, например, преку Византија. Византија управува со Македонија околу 200 години. Грчката православна црква во 19. век, кога султанот го форсира милетскиот систем по своји разбирања, практично офаќа половина од населението на Македонија. Со другите народи, под чија што власт, например, не сме биле, ето вака, со албанците, со
Босанци, професоре, мораме да завршуваме полека. Само последна реченица. Со нив имаме заеднички проникната судбина, што значи дека навистина бугарите се надвор воопшто од историјата, од историската вистина, од историскиот контекст и од европските вредности. Тоа е неприфатливо за Република Македонија. Кога било која политичка екипа би ги прифатила бугарските интереси, наскоро ќе направи кашмакараш во Македонија. Во тој случај врз таа иста основа ќе се јават аветинските, така да се каже, состојби од крајот на 19-тиот век. И тоа ќе дестабилизира, не само што Македонија беа поништила својата државна консолидација и целост, туку ќе го стави под прашање целиот регион и мир. И очекувам дека Европската унија тоа ќе го разбери, не може на крајот да застане заради чисто билатерални прашања и несогласувања зад еден таков бугарски предлог. Ето тоа е. Благодарам. Стадион. Емисија за вашата вистина.